1941-1945 година, го одбележуваме денеска ова, овој настан, се наоѓаме во ова убаво нели партизанско село Пелинце, во кое што на денешен ден 1944 година е водена борбата помеѓу помеѓу батальонот Кумановски Јордан Никола Орце и потерно казнениот одред полициски бугарски Бенковски. За самата за вова борба животите ги дадоа двајца Кумановци Ангел Лазаревски Шајче, командирот на младинскиот вод на батальонот и Трифун Ангеловски летечи од Макаш. Во нивна чест, а и како на, во чест на сите борци, починати и загинати во народно освободителна борба, ве молам со едноминутно молчене да им дадеме почит.